Ова е една фотографија која што се врти по социјалните мрежи, која што е практично графички приказ на трагедијата која што живеат илјадници македонски граѓани секој ден. Вели, покачени се цените за храна за 30%. Че прееска пазарев, навистина, ако некојаш за отприлика истите работи сум давал околу 3500 до 4000 денари, денеска за тие исти производи јас платив околу 5000 денари. Трошоците за живот пораснале за 4,9%. Сметките за струја на граѓаните им се покачени од 20 до 30%. Покачено е парното за 5%, извозот е намален за 5,9%, резултат на затворањето на дел од фабриките во индустриските зони и проблемите во Европската Унија. Индустриското производство е со пад од 1,4% и доле странските инвестиции, инвеститори наместо да доаѓаат нови, си заминуваат веќе постоечките. Ова е резултатот на вашето владеење за година дена. Ова вчера во емисија, додека траеше емисијата, ми пуштил човеков. Во Дрексер Мајер во Кавадарци 800 луѓе се испуштени од работа и плюс ќе имало уште отпуштање, ќе работел само еден погон. Ама Мицика е со Трамп. Ние кажавме дека Трамп не е добар за светот и као што гледаме, од Македонија веќе има отпуштање. Една фабрика скроз затвори.